Менеджерскиот тим на дискотеката Escape of Torpat организира хуманитарен концерт за помош на Данијел Митков. Овој петок 19 декември концерт ќе одржи Јо Цепанов. Пред неполн месец Џаре Бервер одржа хуманитарен концерт на кој беа собрани средства, а од дискотека Escape се надева дека со овој концерт ќе може да му помогнат на Данијел и дека од операцијата од Република Кина ќе се врати на нозе. Данијел Митков настрада во сообраќајна несреќа во која се здоби со тешки повреди на рабетниот столб и остана парализиран во долниот дел од телото. По необходниот медицински третман во Република Македонија, потребен е третман, соматични клетки и рехабилитација за подобрување на неговата состојба во Република Кина. Хирушкиот зафат и рехабилитацијата се закажани во медицински центар во Пекинг, Република Кина, за кој се необходни 25.000 евра. Средства кои неговото семејство не може да ги собере, па затоа побараа помош од хуманите луѓе, а хуманоста ја покажа и Цепанов. Освен средствата од влезниците од концертот за Данијел, може да се донира на телефонскиот број 070-143-112 од мрежата на Тимовел и 077-143-110 за корисниците на VIP.